Ми ја уништи колата што чини многу пари. Како да не е доволно тоа, ги зеде парите од колата и исчезна некаде. Дали ти мислеше дека јас ќе се откажам од тебе пред да те фатам тебе, јаса? Како ме најде? Не беше многу тешко. Дали само ти мислиш дека си многу паметна, а? Знаев дека работиш тука. Дојдов, се прошетав по неколку улици. Потоа се сретнав со една девојка. Таа ми рече дека работиш овде. На моје место секој би избегал од тебе таа ноќ. Многу се плашев. Нема да ме лажеш повеќе. Јас сум сит од твоите лаги. Мене ми треба мојата кола и моите пари. Јас не знам, таа ноќ ја паркирав некаде и потоа се качи во такси. Немој да ме лажеш. На едни нечестни деца им ја даде мојата кола. И ќе мораш да одговараш за тоа. Животот пекол има да ти го направам. Само ти бегај. Секогаш ќе бидам зад тебе. Охо, имаме гости, а? Кога не дојдов неколку дена, господја Мелек се загрижила за мене. Дојде да ме види и благодарам. Влезете да пивнеме нешто. Внатре ќе пивнеме. Можете вие да влезете внатре, а јас и Ајша да разговараме за чистење. Како би било да не стојам вака, нели? Не се задржувај многу. Се разболувам од вакви мажи. Ја испраќа жена му да чисти, а кога ќе го види собственикот е премногу љубезен. Ве молам, заминете си од тука, ве молам. Зошто му рече дека јас сум Мелек? Што требаше да кажам? Кога вашите луѓе дојдоа во оваа куќа, вика држете се подалеку од господја Хамдан, тој веднаш ќе разбере. Ајшо, од тебе треба да се плашиме. Што ќе правиш ти ако се случи нешто? Ако и вие живеевте како мене со Хазим ноќ и ден, би нашле секаков начин да се спасите. Не грижете се. Дали ќерка ти живее тука со тебе? Да, Овој сопруг не и штети нејза, нели? правам се што можам за да ја заштитам. Слушај, Ајше, мораш да ја заштитиш таа девојка до смрт. Таа девојка ти е доверена. Многу пари ти беа дадени. Твојот син живее во богатство во странство. Само поради тој долг мораш да ја заштитиш таа девојка. Затоа и дојдов на вашата врата. За мојата ќерка да живее спокоен живот со своето вистинско семејство. Биди малку паметна. Види ваму, јас имам еден пријател што сакаше машко дете поради семеен проблем. Јас им помогнав. И ти имаше корист од тоа, нели? Не можам да ти помогнам во тоа, немам контакт со нив. Јас не сакам ништо за себе. Доволно е мојата ќерка да живее спокоен живот. Сега е веќе доцна за тоа. Ако сака, би се вратиле и би ја пронашле ќерката. Отидоа многу далеку, Ајше. Оваа жена не е дојдена за чистење. Инаку не би се карале толку на вратава тука. Кога е така, зошто паничеше и испрати луѓе дома за да ми се закануваат? Затоа што се уморив од тоа што се шеташ околу мојата куќа. Ако моето семејство дознае, ќе се срамам. Слушај, пријателот сакаше машко дете за да може да земе дел од наследството, па јас помогнав, го зеде својот дел. Ако ве замолам, ќе побарате да ми испратат фотографија од мојот син? Ајше, ти зошто не разбираш ништо? Јас не зборувам со нив со години и дури да зборувам, дали би ми дале фотографија? Добро, јас заминувам. Твојот сопруг е очигледно проколнат, влегувај внатре. Не велат напразно своите проблеми, сам реши ги.
Што правеше таа? Те повикува на чистење или на конференција, можеби, а? Што ше потевте толку долго бе таму на вратата, а? Да ми кажеш ти мене. Не била задоволна од новата чистачка. Нова чистачка, а? Пред малку ми рече дека дојде затоа што не отиде на работа неколку дена. Што зборуваш ти, кажи? Кога не дојдов, повикала нова чистачка. Кога не била задоволна ни од неа, дојде мене да ме повика назад. Ај шемори, немам видено жена со толку планови. Добро, одам да легна малку. Не ми прави галама ако не можам да заспиам, ти ќе бидеш виновна. Ај, фала му на Бога што ипак не дојде. Многу се извинувам, али не сакав така да кажам. Не се мачи да објаснуваш, Берен. Ти не кажа нешто случајно. Кажа што мислиш, тоа е се. Секако дека не сакав да кажам, многу ме притисна околу Назим, али? Нема повеќе да те предупредувам за Назим, Берен. Ако уште еднаш се сретнеш со него, јас ќе зборувам со татко ти. Ќе му кажеш ли на татко ми дека сум како дете? Твојот татко ги знае моите мисли за Назим. Сигурен сум дека нема да му се допадне што се сретнуваш. Не разбирам што ти е проблемот со Назим. Не можеш да ме вмешаш во твојата крвна одмазда со него, али? Не јас. Назим те меша. Зошто Назим мене би ме вмешал? Зборувај јасно. Не можеш да ми кажеш да се држам подалеку од него. Во ред, ако не ми објасниш, ќе продолжам да се гледам со Назим, али во ред? Во ред, Берен. Слободна си да правиш што сакаш. Сеедно, по состанокот во компанијата ќе излезам и ќе зборувам со него. Нема некој што ме полудува повеќе од тебе, али? Ако зборуваш со татко ми... Бидејќи не ме слушаш, ќе зборувам со него, Берен. Може ли сметка? Не разбрав што ми се случи. Кога Несрин така истрча, Фатма почна да трча по неа, потоа исчезна. Многу сакаше да излегува. Сега не разбирам што се случи и па се затвори дома. Како да се плаши таа од нешто, а? Што мислиш? Ма како, туку се плаши. Не прашувај што се случи и мине. Не е добро да се мешаме со нив. Нема да прашувам. И онака девојката е многу безобразна, ќе стане и ќе каже некому и ќе направи да е непријатно. Што ќе правиме ако зборува со господин Керим, Кирко? Што ќе каже ако зборува? Дали ќе рече се обидов да киднапирам оваа девојка, а таа ми ја зеде колата и избега? Ако каже такво нешто, господин Керим веднаш ќе го истера. Таа ноќ кога му кажав за грабнувањето, многу се налути. Тогаш зошто се грижиме, Кирко? Мамо, ти што не разбираш? Јас поради Акив сум затворена во оваа куќа. Поради неговите пари и кола сега нема да ме остави на мир. Ми текна нешто. Дори да не му кажеме на господин Керем за парите и за колата, ако кажеме дека те вознемирува, може би ќе го оддалечи од тука. Изгледа нема друг начин. Ме вознемируваше затоа што не сакав да се мажам за него. Ке речеме дека зборувал во моје име, Несрин ке се мажи за тебе и му дал многу пари на Джем. Сега ги бара тие пари од мене, ке речеме. Да, ке речеме дека Джем му е дал адресата. Само една работа да ти кажам. Сигурна сум дека она ипек му кажала каде сме. И тоа нема да го оставам така. Ама те молам, немој да правиш скандал, немој јавно, затоа што знаеш дека господја Мерием многу е сака таа девојка и сега кога си во право ќе бидеш неправдено обвината. Мамо, ти го кажав тоа порано и сега ќе ти кажам. Што и да правам, ќе правам тивко, никој да не ме разбере. Ама речена сум да направам се за да ја испратам таа ипек од оваа куќа. Видели какви неволји ни донесе. Имам неколку работи што сакам да ги направам. Не сакам никој друг да ми се меша во работите. Особено нема да дозволам една слугинка да го направи тоа.
Зарем господинот Керим не знае дека мајка му ќе дојде? Мехмет реков дека никој не знае. Денес не заминувај од тука. Ти ќе одиш да ја земеш од аеродром. Добро. Види, Мехмет, освен ти и јас, никој не знае дека доаѓа госпоѓа Султан. Ако слушнам од некого, ќе знам дека ти си кажал. Ветувам, нема да кажам на никого. Кога жената сака изненадување, нема да го расипеме. Добро, тогаш ќе ти кажам точно во колку часот. Не грижи се, нема да заминам, овде сум. Добро. Да домериеме. Што? Сега ќе направиш ќофтиња во чест на господја Султан? Мехмет, зарем не јадеш секоја вечер од храната што се готви дома? Сакам да те предупредам да не кажеш после дека не остана. Не грижи се. Ако не остане, пак ќе направам. Значи дојде ли до вратата? Да, Казим го видов и избегав. Што друго виде? Што да видам? Ништо не видов. Само го видов и си отидов. Требаше ли да видам нешто? Керко, само така си реков јас. Хазим беше малку груб со мене пред вратата, па се прашував дали го виде ти. Одвратна личност. Остави сега тоа ти, Керко. Сега да одиме да ги средиме твоите документи. Те осигураа, толку ми олесна, само да знаеш. Ако сакаат да те отпуштат, немаше да те осигураат. Фала му на Бога. Сега ќе можам мирно да си ја ставам главата на перница. Знаеш колку се плашев дека ќе те отпуштат поради нешто, Керко моја. Погледни ни ја состојбата. Поради Хазим не можеме дома да се видиме. Што има со нашата состојба, Керко? Види колку убава работа си имаш. Мора да најдеме начин да се ослободиме од него. Се надевам дека и тоа ќе се случи, душо. Сега да одиме да ги средиме твоите документи, потоа мајка и Керка ќе си јадат убаво и ќе поминат некое време заедно. Во ред ли, душо? Ајде да одиме. Каде мислиш да ставиш приоритети во рекламата? Всушност, овде нема приоритети, Хасан. Ги продаваме куќите по многу добра цена. Затоа и уредувањето на околината и внатрешната архитектура на куќите мора да бидат совршени на вистина. Плановите изгледаат многу добро на хартија, но обично за изведбата заостануваме ако не си приметил. Всушност, не само ние, брато, туку и другите градежни фирми страдаат од истиот проблем. Во право си. Тешко е да се најдат квалификувани работници. Се извинувам, Хасан. Повелија ли? Не, се уште сум во фирма. Па мислам дека ќе биде доволно да дојдам малку пред презентацијата, само ќе те замолам убаво да се осигура сите што работат на проектот во компанијата да бидат таму. Да, и заедно треба да размениме идеи и да започнеме најдобра рекламна кампања, се разбира. Ете така. Ќе се видиме, ајде. Не можам да верувам дека Јали ја работи работата на девојките вистина. Се разбира, али ми е како десна рака мене. Кога не можеа да го организираат хотелот, тој се вклучи и веднаш го реши буквално. Многу работлив и честно момче, да? Точно. И никогаш не се покајав што го земав кај мене после смртта на татко му. Да знаеш, никогаш. Само што, искрено, малку се разочарав што го прекина факултетот и што не продолжи да учи, ама тоа е се. Може би не му се допаѓал смерот, па не сакал да се обидува повторно и да губи време. И онака дури да го заврши универзитетот, пат ќе работеше кај тебе. И тоа е точно. Керим, вчера вечер те видов како излегуваш оттука со младата девојка. Точно. Која ти беше? Ќерката на нашиот Хикмет, таа дојде поради пензијата, да зборуваме за тоа. За момент помислив дека Керим си најде млада љубовница, ама не. Керим не би направил такво нешто, а и ако направеше не би ја довел. Тука. Јас немам намера да имам млада љубовница, Хасан. И никогаш нема да имам работа со девојка што ми е доверена и оставена во аманет. Многу размислуваш, бе, Керим. И девојката беше убава. Не тропеј глупости, девојката ми е доверена мене. Одамна сме пријатели, Керим, јас тебе многу добро те познавам.
Многу си строг со правилата. Дури и шегите не ги поднесуваш, многу чудно. Оваа работа не е за шега, Хасан. Не можам со такви очи да гледам на девојка што живее во мојот дом заедно со моите деца. На крајот од денот и ти си човек. Не можеме секогаш да ги контролираме нашите емоции. Те молам да ја затвориме оваа тема, Хасан. Јас имам 3 деца и го знаеш тоа, така? Без разлика колку се обидуваш да ме поддржуваш, овие зборови покажуваат дека во подсвеста се уште ме судиш, Керим. Многу зборуваме за ова, пријателче моја. Не се знае што ќе ти покаже животот. Неможноста да ги контролираме емоциите. Не прави нечовечни. Не те судам, само зборувам во свое име. Добро, ајде, ова е долга тема. Ќе зборуваме подоцна. Треба да направам неколку телефонски повици пред излезам. Ќе се видиме во хотелот. Ќе се видиме, Хасан. Мехмет? Јас имам неколку работи надвор поврзани со пензијата на мојот татко. Ки можеш ли да ме однесеш и да ме вратиш? Нема проблем, ќе те однесам, но не можам да чекам додека си таму, може да се налути господја Селда. Јас пазарувам за куќата, особено денес не можам. Во нашата стара населба има еден што сака да се ожени со мене и постојано ме следи. Господин Керим знае за тоа. Дознал дека живеам тука, утрово го видов на вратата. Ако сега тргнам пешки сама, сигурно ќе ме следи повторно. Слушај, вечерва разговарај со господин Керим, тој ќе најде решение. Никогаш не ги остава своите вработени во неволја. Ако ништо друго, можеш да одиш со такси. Ама јас во такси не се чувствувам најбезбедно. Брзо ќе ги завршам работите. Многу ми е жал, Несрин, но ти реков дека имам работа. Разбрав. Најдобро е да зборувам со господинот Керим. Тој ќе најде начин. Најдобро е така. Мехмет, ако некој праша за мене, веднаш дојди и кажи ми во ред. Не зборувај со него ако го видиш во близина. Сигурна сум дека не се оддалечува од куќата. Не се грижи, ќе му кажам на Батоали. Знаеш што е одговорен за безбедноста тука. Како не помислив на тоа? Во куќата има камери на секаде. Ако често го видат тука, ќе се сомневаат. Затоа некој ако те праша, кажи дека често се врти тука, добро? Несрин, мајка ти рече да не кажуваме на никого дека работиме тука. Дали е поради овој човек? За жал, жената се плаши дека ќе ми направи нешто. Тој прави многу опасни и нелегални работи. Знаеш ли да гледаш на кафе? На кафе? Ај, колку добро гледам, господјо Фатма. Се што и реков на сестра Мерија ми се исполни. Колку убаво. Несрин, Еми не гледа на кафе. Ајде направи кафе да погледнеме за тебе. Не сакам. Ти гледај си. Јас одам во собата. Малку подоцна јас ќе направам. Добро. А да видиме кој дојде? Мерија ме внатре. Господјо Фатма, мајките на девојките многу сакаат да гледаат на кафе, да знаеш. Не прашувај ми, не. Постојано мислам на оваа девојка, знаеш. Да се умажи со некој добар човек, па и јас да се ослободам. Господјо Фатма, Мехмет е многу добро момче, мислам дека треба да размислиш и господин Керим ќе ве поддржи. Дали си свесна што зборуваш? Дали Мехмет е достоен за мојата керка? Не го реков со лоша намера, драга моја. Мехмет навистина е добро момче. Ако е добар, тогаш добро, на мојата керка е толку убава што целата населба е восхитена. Погледни ги еден до друг, дали се достоен еден за друг. Добро, мила, не се лути веднаш. Во право си, Несрин е многу убава девојка. А не обрнувай внимание на моите празни зборови. Добро. Ајде, кафе. Кој дојде? Господја Хандан. Кажа ли нешто? Не знае дека си тука?
Знае. Тогаш нема проблем. Побара нешто ладно за пиење ќе ја однесам. Не, чекај, јас ќе однесам. Господјо Фатма, додека правиш кафе, ќе одам и веднаш се враќам. Да ти помогнам да Меријам? Не, благодарам. Емине ќе ми гледа на кафе, Меријам. Да, се што гледа и се остварува. Да, секако се што ќе каже се остварува, се остварува. Слушна ли? Ако гледате на кафе, јас ќе ги однесам пијалоците. Благодарам на вистина да Меријам. Селда, детето воопшто не е лошо како што зборуваат. Тогаш очигледно лажеа за да остана само во куќава. Не, всушност признава што направил на Несрин. Колку глупава ситуација. Детето не зборува отворено, но поради тоа што Несрин го заслужила, брат и лошо се однесувал кон неа. Навистина не можам да разберам Хандан како со еден поглед дозна толку многу за ова дете. Што има да не се разбере, драга? Детето е искрено. Да, лошо се однесувал со Несрин, но тоа е семејна работа и ја затвори темата. Мерием, Емине тука ли е? Тука е. Ке се обиде да дознае нешто од Фатма. Затоа постојано е во куќава? Не, драга. Доаѓаше затоа што раката на Мерием е лошо, а веќе кога доаѓа нема штета да извлече малку информации. Воопшто не ми текна на тоа. Емине во кујната гледа во кафето на Фатма. Со што се занимаваш, Хандан? Таа ќе се обиде да извлече информации со гледање на кафе. Дали Несрин излезе, Меријам? Требаше да излезе, но од некаква причина се откажа. Добре дојде, тетка. Благодарам, драга. Туба, сакаш да ти донесам нешто за пиење? Не, господјо Меријам, и онака ќе излезам. Каде ќе излезеш? Ќе се сретнам со една пријателка. Добро, подоцна ќе се видиме. Дали има проблем меѓу вас? И не прашувај, ме полудува. Ке сум требала да се променам, инаку ќе се расипе мојот однос со таткој. Зошто не кажа такво нешто? Да не има нешто што знае? Не, мила, што има да се знае. Туба е секогаш отворено дете. И ако знаеше или се сомневаше во нешто, не би ме предупредила, туку би се спротиставила. Најверојатно се загрижила дека Хасан ја изневери Милтем со млада жена, затоа. На никого не можеме да веруваме, Селда. Во право си. Како ти и јас. Например, луѓето од надвор не би помислиле дека ние сме недоверливи луѓе, нели? Што значи тоа? Пред години ти и јас направивме ваков ѓаволски план, знаеш. Аман, Селда, пак истата работа. Те молам, веќе доста престани, затвори, а оваа тема доста е. Каму да можев да ја затворам. Многу ти благодарам за јадењето, Керко. На здравје, мамо. Ти си пораснала и со својата заработка ме носиш на јадење. Само да знаеш колку многу се гордеам со тебе. И пек, се плашам дека ако се разделам од Хазим, ќе ме убие. Но веќе не можам да го поднесувам. Што порано се замине од мојата куќа. Мамо, ако навистина сакаш да се ослободиш од него, секако ќе се најде начин. Но не знам што да правам, бе, Кирко. Ако сакаш да се ослободиш, ќе најдеме начин. Влезе во некаква работа и се фали само пред мене. Работата во која влезе сигурно е нелегална. Дали каже во каква работа влезе? Отвори ги очите, мамо. Ако Хазим влезе во нечисти работи, веднаш пријави го во полиција. Ова добро ти текна. Додека тој се занимава со полицијата, ако треба и јас ќе ја продадам куќата. Дури, ако добие голема казна, тотално ќе се изгубиме од него. Ќе го следам и по улица ако треба. Ќе го следиш? Немаш никого освен мене на овој свет, бе, Керко. Треба јас да бидам со тебе и тебе да ти помагам, бе, душо. Не за мене, мамо. За себе треба да го направиш. Не, душо. Само за тебе. Ако мене ме нема, ти немаш каде да одиш, ниту врата на која да чукнеш. Да речеме дека те отпуштија под некој изговор. Тогаш што ќе биде? Затоа, Керко, немој да бидеш тажна. Дај Боже Хазим да гние во затвор.
Господјо Фатма, погледнете. Има еден луд човек што му излегува оган од устата. Дали е тој? А, да, токму тој. Проклет Джем. Джем? Проклет Джем. Ха. Не знам дали е Джем или не, ама овој човек е многу луд на тебе. Лут. Од детство никогаш не ме сакаше. Како да постојано нешто бара и, бидејќи него наоѓа, е постојано луд. Дали може би има нешто негово кај вас пари? О, или не, нешто? драга, какви пари, тој е многу сиромашен. Не, господјо Фатма, јас не грешам. Ова дете сигурно има нешто кај вас. Например, ланчето на Несрин. Што има со ланчето? Не знам, Душо, може би ланчето е на мајката на детето, па кога дојдовте тука се налутил, се случува. Леле, како да биде ланчето на мајка му? Тој дури и го нема ни видено ланчето. Какво гледање во кафе е ова? Се фати за него да зборуваш. Кажи нешто како што треба, ајде. А не може како што сакате вие, господјо Фатма? Видов нешто, ама не ви кажав за да не ви го расипам расположението. Како? Видете. Погледни што има овде. Има вооружен човек овде. И тој со сигурност е Джем. Тој е Акив. А кој е Акив? Што те интересира? Какво гледање на кафе е ова? Не ми гледај, ми го расипа расположението. Не ми гледај повеќе, не сакам да ми гледаш повеќе, не. Извинете, господјо Фатма, кажав што видов. Не гледам повеќе. Не ми гледај. О, господе. Завршивте ли со гледањето, дами? Завршивме, ама изгледа не е многу задоволна од моето гледање. Не, драга, не реков такво нешто. Добро. Ајде, оставите го гледањето, Фатма. Имам мали работи да завршам во гостинската соба на горниот кат. Ајде, дојди да ми помогнеш. Добро. Јас заминувам, сестра Меријам. Треба на време да ја направам вечерата. Ки излезам јас наскоро. Ајде, чао. Ајде со лесно, нека е. Довидување, господјо Фатма. Може би сепак е добро што ме најде Акив. Ке зборувам со Керим и ке се пожалам. Иако има некој околу мене што сака да се ожени со мене, неговиот интерес кон мене може да се зголеми. Што порано мора да останам сама со Керим. Напразно чекам. Оваа девојка откако ме виде мене никогаш нема да излезе. Најдобро ќе биде јас да се сокрија малку. И туку одеднаш да се појавам пред неа. Никогаш нема да ти го заборавам ова. Важното е да можеш да платиш. Знам дека не е голема сума, ама кога човек нема пари и тогаш и малку се многу, како и секогаш. Секако во право си. Како и да е. Плати ги парите и извади кулата што порано, да се ослободим од неволјата. Добро, ќе се погрижам. Ти што ќе правиш? Не знам. Утре цел ден ќе работам, затоа сакам сега да се прошетам малку. Господе, вас девојките воопшто не ве разбирам. Кога имаш толку работа утре, оди дома да одмориш. Што се шеташ? Да се одморам дома? Мајка ми цел ден ме ангажира, а татко ми е друга приказна. Навистина, твојот татко ја има цела куќа. Не прашувај. Цел ден седи пред телевизорот и ги гледа сите дневни емисии, па потоа филозофира колку се расипа моралот на општеството. Добро, ќе одам во еден од тие елитни паркови, ќе седнам и ќе одморам. Пардон, и парковите имаат елита? Се разбира. Новинарите се шетаат таму со своите деца, даваат срекни пози. Боже. Добро, јас ќе извадам колата. Зейнеп, повторно многу ти благодарам. Нема за што. Ајде, ќе се видиме. Се гледаме.
Што има за инепче? Рече дека повеќе нема да ме бараш, а веќе втор пат ми звониш. Како дозна дека сум тука? Не знам. Ми рече дека си во куќата на господинот Керим. Всушност не се грижеше многу за тоа, Несрин. Она што навистина ме налуте тоа што велиш дека ги зеде парите на Акиф. Слушај, Акиф не е како Джем, добро? Човекот е одвратен, знаеш. И не излегувај од куќата. Не, и онака не излегувам никаде. Не можам да се ставам во ризик. Ама види, кога веќе сите знаат каде сум, дојди тука. Ке седиме во градината, ке спиеме чај или кафе. Немам ништо што да правам. Кога ќе дојде господин Керим, ќе кажам дека многу работев и се трудев, па ќе се пожалам. Ти пред да се јавиш, разгледував страници за шопинг. Добро, ќе се видиме. Се уште работиш, сите замина. Зошто си тука? Не, ќе задоцнам на состанокот. Јас немам проблем со сообраќајот. Ќе одиме со мотор, може? Јас имам. Ела и тебе ќе те однесам. Не сакам. И немам ни кацига. Не разбирам зошто луѓето толку се плашат од мотори, навистина. Не разбирам зашто луѓето се плашат од мотори, но и јас се плашам, затоа што многу се небезбедни. Како да па автомобилите многу побезбедни? И онака дури да сакам не можам да дојдам, затоа што морам да одам дома, затоа ќе ја земам колата. Стражливка си. Забележав во канцеларијата на татко ми малку ситивок. Дали е се во ред? Да? Се уште мислиш на тетка ми? Не, добро сум. Ајде, да одиме пред татко ми да праша каде заостанавме. Добро, ајде. Однесувај се како да не мислиш на тоа. Да, во право си. Здраво. Здраво. Ако го бараш Батоали, не е во компанијата, да си знаеш. Знам. Всушност дојдов да те видам тебе, Беран. Ти го донесов и ова, за да ми простиш на глупоста што ја направив. Навистина многу се извинувам, Беран. Не можев да се контролирам, но беше моментална љубомора. Знам, не само јас. Туку целото моје семејство знае тоа. Бидејќи сестра ми нема што да крие и ни го објасни потребното, да. Не треба толку сериозно да обвинуваш некого без да разбереш и слушнеш, Шуле. Ако имаш проблем со мене, треба да го решиш со мене, не со мајка ми. Мислам дека одамна ја поминавме возраста за кажување кај мајките. Во право си. Гневот и љубомората го заслепуваат човекот понекогаш. Повторно се извинувам, Беран. Можам ли да го земам подарокот? Се надевам ќе ти се допадне. Сигурна сум дека ќе ми се допадне, но мора итно да заминеме за да стигнеме на состанокот. Добра, ќе се видиме подоцна. Довидување. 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 Разгалена ни една. Дали ме повикавте, госпоѓо Селда? Да, дали беше горе? Јас редував гостинската соба. Немаме гости што доаѓаат и одат. Никогаш не се знае. Нема штета да биде чиста и средена. Мерием, сакам да направам мали промени во собата на Синан. Сакам да купам библиотека за собата на Туба. Многу убава ќе биде, госпоѓо Селда. Толку многу книги купува што не знам каде да ги сместам повеќе. Дел од нив ги смести во библиотеката во работната соба. Ке гледаме според големината на собата, прво да ја средиме собата на Синан, и ако ги повикаш, нека почнат следната недела. Нека боедисуваат. Добро, ќе повикам. Господје Селда.
Ако дозволувате, денес ќе дојде една пријателка, сака да ме види. Ама нема да ја внесам во куќата, ќе седиме во градината. Се разбира. Ви благодарам, многу благодарам. Изненадува како да учи малку манири. Мерием, дали може малку да ми Се разбира, извиниш? госпоѓа Селдан. Да, господине Селим. Господјо Селда, треба да разговараме. Се разбира, но не очекував дека ќе ме повикате толку бргу. Дали најдовте нешто? Сметам дека треба лично ние да се сретнеме. Само сега имам малку работа и ќе може ли да се сретнеме вечерва во мојата канцеларија? Се разбира, ќе дојдам, само дајте ми адреса. Не можам да чекам до утре. Дали рече дека Джем не го видел ланчето? Да? Добро, но Несрини рече на Селда дека ова ланче го има откако самата знае. Мајката така рече навистина. Дури се покајала што го кажала, веднаш ја смени темата, да? Добро, продолжи со работата. Ова ланче или е украдено, или навистина Зетот ја изневерува Селда. Девојката се фати за ланчето за да се спаси. Дојди брзо, дојди. Што се случува, Несрин? Акив се врати наоколу да не види. За своја кула нема лесно да се откаже. Што ми е грижа мене? Човекот се обиде да ме киднапира. Што и да преживува го заслужува. Колку убава куќа! Убава е, ама натрешната декорација е малку лоша. Сигурно сум внатре убава. Ке ми ја покажеш ли? Друг пат ќе ти покажам. Сега Селда е дома, ама друг пат ветувам, добро? Ајде да одиме да се напиеме нешто. Господе, срцето ќе ми застане од возбуда. Сигурно нашол нешто многу важно. Ама, дали беше толку лесно за еден ден да најде некаква трага? Се надевам ќе се сретнам со мојата Ипек. Ќе ја прегрнам и ќе ја гушнам. Кој е тоа? Еден голем проблем. Работи тука. Ипек? Дали на некого имаш кажано дека работам тука јас? Утрово некој ми рече дека е пријател на татко ти. Зошто? И ти веднаш му кажа, нели? Требаше ли да молчам? Слушај, мој Ипек. Не ми се прави тука многу невина. Многу добро знам дека се тоа го правиш намерно. Ти почна да зборуваш глупости. Човекот рече дека е пријател на татко ти. Несрин, ако не сакаш некој да те најде, тогаш треба да кажеш. Несрин, Еден ден и ти ќе имаш слабост, Ипек. Тогаш ќе се пресметаме. седнува еда? Ајде, немаме време, што правиш? Имам половина час само. Сигурна сум дека го направила намерно тоа. Види, рече дека е пријател на таткој. Може би кажала со добра намера? Ама без разлика што? Поради тоа Акив дозна дека сум тука, човекот за малку ќе ме киднапираше мене, девојко. Што ќе правиш? Ќе зборувам со господинот Керим и ќе побарам помош. Акив е проблемот, барем никој да му се спротиставеше на него. Камо? Имате среќа што работите овде? Пред се чисто место и убаво е да се биде со искусни луѓе како овие, навистина. Чекај малку, душо. Се уште не сме имале среќа. Кога ќе ни се насмевне, ќе имаме се што ќе посакам. Тоа нема да се случи, ама убаво е да се надеваш.
А, што сакав да ти кажам? Ти за твојот кредит се снајде ли за пари? Не, ќе се погрижам за тоа. Јас ќе ти ги дадам парите што ти требаат. Не, навистина не треба, не. Како тоа сега не треба? Колку пати ми даде пари ако немаше ништо во джебот? Ми даваше само за да можам да си отидам дома. Не ги заборавам јас тие работи. Инаку парите не се мои. Наакив се. Наакив ли? Тогаш ќе ги земам. И секој пат кога ќе го видам, ќе ми се топи срцето што ги трошев неговите пари. Токму така. Сега сигурно си многу гладна. Ќе кажам на мајка ми да ти направи нешто за јадење, а јас во меѓувреме ќе ти донесам пари. Добро. Не разбирам, господјо Мерием, зашто толку се вознемири. Тие скоро ќе дојдат. Си подготвила многу работи. Ако ќе се изеде. Дали ја стави покривката и пек? Да, ја ставив покривката. Ги извадив и садовите што ги кажа. Каде е Несрин? Во ходникот, ја чисти прашината. Во ова време. Зарем има време за работа, господјо Мерием, ако и паднала во очи, ќе изчисти. Обрни внимание на уредувањето на масата и пек. Не грижи се, направив како што кажа. Те чекав овде затоа што не сакаш да дојдам без да те известам. Ке ми прости, Шуле, но многу сум изморен. Знам дека си уморен, затоа вечерва ќе ти го отвам јас. Искрено, по последните случувања не мислам дека сакам повторно да те видам, Шуле. Не сум човек што сака тешко во животот. А ти ми создаваш многу тешкоти во последно време, знаеш? Знам и многу се извинувам, но верувај ми нема да се повтори никогаш. Јас и на Берен се извинив. И се извини на Берен? Да. Кога сватив колку безобразно се однесував, многу се засрамив. Не требаше да ја ставам во толку тешка ситуација пред семејството, беше голема непријатност. А што рече Берен? Не е толку строга како тебе. Веднаш прифати. И донесов и мал подарок. Види, Али, јас газив својата гордост за тебе и отидов и се извинив. Обично не сум човек што се извинува, Али, ама го направи за тебе. И секоја жена на моето место да би била би реагирала исто како мене. Ќерко? Мехмет го нема, каде е? Мерием сигурно го испратила некаде. Нели рече дека побрзо ќе стигнеш од нас? Кога доаѓав од кребрежјето, видов еден пријател и разговарав малку со него. Види го ти? Тато, состанокот на вистина добро помина и да знаеш сите видоа што ги подготви човекот. Значи ќе биде тешко да донесеме одлука, така ли? А? Ајде да одиме. Добро вечер, Ипек. Добро вечер. Несрин! Добро си! Несрин! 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 Не слушаш? Несрин! Што се случи? Не знам, така одеднаш падна на земја. Несрин! Бабо? Ајде да видиме. Несрин! Несрин!
Несрин? Керко, што се случи? Што се случи, Несрин? Несрин, Што се случува тука? Несрин? Да, повелете? Ај, се надевам дека не доцнам. Не, јас имав малку работа надор, па сега дојдов. Повелете, седнете. Многу сум возбудена. Патот ми се чинеше дека завршува додека појдам. Можам да предпоставам. Зошто ме повикавте, кажете? Те повикав затоа што кажа дека сакаш секој чекор да го знаеш. Според информациите што ми ги дадовте, отидов во болница и добив информација од медицинската сестра. Дали ја најдовте? Да, ја најдов медицинската сестра и разговарав со неа дури.